орхидеа ала лолита, се само обична, не на насловната на таа. Облечена во лелеавите пустанчиња на Тейли Вейл, средена од професионалните раце на девојките од Студио ИФ, и маестралниот Данијел Николовски, атрактивната орхидеа утринава заводливо позираше пред објективот на Јован Јон, и со тоа го најави летото за сите таа девојки. Онака лаички нам не изгледаше совршено. А што кажа професионалецот? Како професионален модел, вежбала 100 години најверојатно, предогледало ли како, не знам што, али многу, многу релаксирано. Епте, немав никаков проблем со неа, нити да ја местам, нити да ја кажам направака. Емоции сама се влечеш со себе. Супер, едноставно. И орхидеа се согласи. Па многу во се поминав, беше многу опуштано, многу гласна музика. Тоа е најбитно за да се чувствувам опуштано. Мислам дека направивме многу убави фотографии, така да купете го следниот број на таа и сигурно ќе видите многу, многу летно расположение. Водени од мотото на таа девојките, се само обична не. Ја прашавме што е она што неа ја прави посебна. Па мислам дека секоја девојка е се само обична не. Сите девојки сме различни, па така да ја не сум обична воопшто. Ние ви дозволивме да ѕирнете зад сцената, а за да ја видите комплетната фотосесија, купете го најновиот број на таа, веќе од 1 јуни.